15! Умри, мушки, умри, мушки! Зглобни, так як його нехай... Добр день. Добр день. Батка. Ой, господинов и господята се од Обединети нации. Добро. Од Тунгузија се и пошто Обединети нации даваат донации на неразвиени земји, па дојде ни се како делегација се поселава наши да видат какви проблеми има што има. Да направат записник, па донации да дадат паричка нешто помош. Каде се? Од Тунгузија. Дешко, не ме забава, имамо работа бе тука. Не, бе, сад Тунгузија. Како и Тунгузија, бе, донација. Ти си бил у Тунгузија некад? Не, сум бил у Швейцарска. Е, па отказнаш како у Тунгузија? Па не знам, ама. Тука, си... жеме, не се расправаме, кажи шо проблем имаш, луѓе, ово се дојдени записник да направат. Шо, ама, Саше, ето ма шо, ама, сум, и шел на ма. Оле, смакер сла, сме. Што вика? Кажи, пошто треба да поминем уште 20 куки денес, тоа ни е планот, кажи со време што проблеми имаш да направиш записник, да земеш да лапнеш паричка нешто, ајде. Што бе, проблеми имам пуно, мислам, што? Прво, основно, ништо не е средено, бе, господин. Кажем, никој ништо у село не го средува. Суф шовше, маранга... Државата не оставува така. Буља дем. Никој ништо не е средено, господин, господин, ништо, види. Никој не ке да го средува ова, ни државник, никој не доваре. Градоначалник бил, ја кога ќе му кажеме тука, о го си го шета, си го за избор нас само, а нас тука со мој син со 4 руки. Кет ше ште шкопашке. Ке шкопашке. Ништо нема. Нема, мислам село, како да ти кажем, рудиментација комплет. Комплет, нема вода, нема струја, нема ич, на вечер идемо со огин палиме тука, ништо. Нема, никој ништо не ге, мислам, стварно катастрофа, никој ништо да не се помага. И само како да сме заборавени, како да не фрли некој и ништо да се нема, еве. И за време на ова, да кажемо сега, никој нема пари. Ја и он со 4 раце све. Никој нема, да немам у швицарска родбина, ништо, а, ништо. За време ова, кога беше, му ги утепава на човекот овци, и ништо, едва и 700-800 хиляда му дадова нова, човекот ќе умира за леп. А електрик ме, Пардон, само да се, нема да збориш кој шо взема пари, луѓе се додени да дадат пари овде се, не раскажу. Не бе, добро ми знам, да, виш, основни проблем е, бре. Заловуваш са бриски аспух. Кај го има тоа у 20 век и први век? Што немате? У 20 и први век? Шо ти фали? Немаме струја, немаме вода, немаме основни принципи за живот, немаме, бе, ей. Електрик. Ништо, ей. Електрика, проблема, е. Електрика, нема. Никој ништо, хич, ништо, никој не ке да помага. Струја, нема, вода, мислим. Немаме, мислим, тоа. Ситуација, јок, електрик. Служеш? Бурджал, еха, електрика. Нема струја, нема ништо, нема. Е, а мобила е се? А кој мобила е се? Мобила? Што вика? Што вика? Прашува господинов, цело време викаш нема струја. Шом нема струја, како го уклучи мобилниот да се пуни? Како? А колку за толку има? Не, моделот дизел не троши. Али нема бре за принцип, нема. За толку има. Капетајц!